Македонија е меѓу 10 најдобри економии во светот и 5 најдобри економии во Европа за водење на бизнис, вели најновиот извештај на Светска банка, реномираниот Doing Business за 2017 година, кој рангира 190 земји од светот. Меѓу првите кои го честиташе ова рангирање, председателот на ВМРО-ДПМН кој е насредби во британската метропола. Десетото место во светот, што го објави предмалку Светската банка на нејзината листа Doing Business, е одлична вест за Македонија. Постојат многу малку работи во светот во кој што Македонија е на 10-то место или ако сакате во топ 10, во најдобрите 10 во светот. Едно од тие од денеска и официјално, според не било кој, туку според Светската банка, е Република Македонија во делот на најдобри бизнис клими. Најдобра бизнис клима, мерено, мерики ги сите земји во светот, Македонија ја рангираше на 10-то место. На 5-то место во Европа и на 10-то место во светот. 4 земји што се пред нас во Европа се Велика Британија, Шведска, Норвешка и Данска. И пета е Република Македонија. А во светот 10-то место. Навистина, малку работи може да се најдат каде што сме во првите 10 во светот, а ова е една од поважните работи, затоа што оваа работа е предусов за отворање на нови работни места, за нови вработувања, а со тоа и зголемување на стандардот на населението. Навистина сум многу радосен, тоа е резултат на наша голема работа во изминатите месеци и години. Да подсетам, тргнавме од 94-то место во 2006-та година, значи бевме на една прилично лоша позиција. Секоја година напредувавме со нови мерки, со нови реформи, со нови работи што се направени, што им го олеснуваат работењето, животот на компаниите во Македонија. Не ги двоиме дали се домашни или странски. За сите се трудиме да создадеме што е можно подобри услови и тоа дава резултат секоја година. Секоја година растиме на листата. Оваа година од 12-то место минатата година дојдовме на 10-то место. Значи влеговме во топ 10 држави според условите за правење бизнис во светот и во топ 5 држави според условите за правење бизнис во Европа. Навистина многу сум среќен затоа што многу се работеше на ова. Многу труд се вложи, многу енергија, многу време, многу работа за да се дојде до ова до кое што се дојде. И ова ќе биде одлична препорака за многу инвеститори од светот да дојдат во Македонија. И за оние кои што досега не слушнале за Македонија, и за оние кои што слушнале, но немале многу информации. Десетото место што ни го дава Светска банка во светот и пето во Европа, кажува многу. Согласно извештајот Doing Business, во најдобрите 10 економии се вбројуваат Нов Зеланд на првата позиција, Сингапур на втората, Данска на третата, Хонг Конг на четвртата, Република Кореја на петтата, Норвешка на шестата, Велика Британија на седмата, Соединетите Американски држави на осмата, Шведска на деветтата и Македонија на десеттата позиција. Значи во Европа пред Македонија се само 4 економии: Данска, Норвешка, Велика Британија и Шведска. Уште позначајно е тоа што во најновиот извештај Doing Business за 2017 година е подобро рангирана од 25 земји членки на Европската унија. Така Македонија е подобро рангирана од Естонија, која е на 12-тата позиција, Финска на 13-тата, Латвија на 14-тата, Германија на 17-тата, Ирска на 18-тата, Австрија на 19-тата, Литванија на 21-та позиција, Полска на 24-тата, Португалија на 25-тата и така натаму. Македонија е најдобро рангирана земја во цела Источна Европа, со што и оваа година е лидер во регионот според условите за водење на бизнис и е рангирана подобро од Словенија, која е на 30-тата позиција, од Романија, која е на 36-тата, од Бугарија, која е на 39-тата позиција, Хрватска, која е на 43-тата, Србија на 47-та, Црна Гора на 51-та, Албанија на 58-та, Косово на 60-тата позиција, Грција на 61-та, Турција на 69-тата позиција и Босна и Херцеговина на 81-та позиција. Колку за споредба, пред 10 години Doing Business ја рангираше Македонија на 94-то место.